Снегот кој речиси два дена паѓа им донесе многу работа на патните служби, но застој во сообраќајот немаше. Моментално сите патни правци се проодни за сите видови на сообраќај, освен патниот правец Делчево граничен премин, кој е затворен за тешки товарни возила. Меѓутоа, возилата сите се на терен, интервенираат, солат, потрошени се големи количини на материјали. Состојбата со локалните улици и патишта во општина Карбинци е речиси целосно под контрола. Онаму каде што во текот на денешниот ден се обидувавме да го разрешиме, во голема мера отворено, расчистено и преодно за нашите сограѓани. Снежната покривка е добредојдена за водните акумулации, но и за земјоделците. Последните врнежи од снег поволно ќе влијаат на хидрометеоролошката состојба на хидросистемот Брегалница. Значи, ќе очекуваме нови количини на вода што ќе се влеат во брана Калиманци и брана Градче. Тоа пред се, значи, за есенските посеви, ќе се одразат, значи, врз таа почвена влага, ќе се акумулира почвена влага, така да ќе имаме многу, многу, значи, ќе имаме придобивки од последните снежни врнежи. Во Штипската брза помош за овие два дена имаше зголемен број на повици. За изминатиот викенд, итната медицинска помош имаше зголемен обем на работа. Претежно доаѓаа лица со покачена телесна температура, зголемен број на повици имавме во текот на неделата, меѓутоа, за среќа, немаше некои посериозни повреди во смисла на скршеници. Проблеми нема ниту за овоштарите, каде од снегот е можно кршење на гранките. Не, од снегот, оно има го доста, 20 сантими повеќе, ама нема никакви проблеми ни од кршење, ни од мразење. Ниските температури се ризик за водоводниот систем и пукање на цевки, поради што од јавното претпријатие ИСАР апелираат. Сите надворешни чешми добро да бидат заштитени поради ризикот од замрзнување и пукање. Засегнати од студот се и животните во Штипската зоолошка градина. Животните во зоопаркот Бриони, во зимските услови се добро згрижени, значи обезбедена е доволна храна, добро се сместени во нивните живеалишта, така да нема никаков проблем со нив. Во наредните денови ниските температури ќе бидат присутни, но до кога и дали ќе паѓа снег? Врнежите од снег денеска краткотрајно ќе престанат во вечерните часови, а утре од рано наутро повторно ќе имаме врнежи од послаб снег, и тоа претежно на југот и југозападот особено. Сѐ уште ќе имаме, така, не многу ниски температури наутро, сепак ќе биде студено, но пониски особено ќе бидат од среда наутро, ќе се спуштат понекаде и утринските температури под минус 10 степени.